ние барахме до 18 000 личен доход нето, да се помогне во, со 50% во давачките, значи во пензиско влага за да учествува. Со тоа што работникот би взимал 18 000. Ние како фирма би платиле, значи на 18 000 нето 26 000 брут. Разликата пола ние, пола држава. Со тоа ќе бидеме ние по-комотни да исплакеме повисоки плати. Значи не се работи за 12 000. Веќе во текстилот мислам дека таа бројка ние ја взимаме како некоја минимална плата, меѓутоа таа не е минимална плата. Тоа прашање на непрецизностот на таа одредба можеше да се реши со допрецизирање, а не со укинување, целосно укинување. Затоа што уште 2009 година кога излезе првпат закон за минимална плата во Македонија, одредбата за нормиран учинок во членот 1 си постоеше. И тогаш во стартот на закон за минимална плата се велеше дека минимална плата е основна плата за пол фонд на сати и исполнет нормиран учинок. Не може сега врз база на новите ставови каде се ограничи тој нормиран учинок само до 20% на работени, кај што се воведува одредни одреди да се заштитат работниците, сега да предизвикаат такви одлуки како што е ова одлука на Уставниот суд.